среќни и лесни рамазанските пости. Живи и здрави. How are you? Welcome. You good? Thank you. Great. You? Prime Minister, Mr. Haydar, super. Почитуван претседателе на МАТО, почитувани членови на управувачките одбори на МАТО, почитувани претседателе на Собранието, почитувани пратеници, министри, деловни луѓе, ваши екселенции, амбасадори, присутни овде, ректори, почитувани важни општественици во нашата земја, добро вечер на сите. Рамазанските пости се период кога семејствата се собираат, пријателите се дружат и се посветуваат на саморефлексија и размислување. Ве имам како семејство и ме претставува посебна чест што ме поканивте и мене и владата да бидеме заедно со вас кога ги исполнувате вашите свети должности. Должности кои повикуваат на молитва, за меѓусебно почитување, за залагање за правда, за напредок, толеранција и достоинство на сите луѓе. Постот е одрекување од земните и сетилните задоволства, што е заедничка вредност на многу вери, вклучувајќи и мојата христијанска вера. Тоа е време кога го јакнеме духот, за да го прифатиме фактот дека промените што сакаме да ги направиме мора да започнат во нашите сопствени срца и во нашите заедници. Со секој ифтар, за време на рамазанскиот пост, се стакнуваме со можност да ја охрабруваме и негуваме нашата заедница, Република Северна Македонија, како една држава, едно семејство на различни вери, кои меѓу себе живеат сложно и ја продолжуваат традицијата што како аманет ни ја оставија нашите претходни генерации. Владата на Република Северна Македонија негува партнерски, но и пријателски односи со сите претставници на Стопанската комора МАТО. Ова е уште една прилика да ги потврдиме и ги реафирмираме силните билатерални односи со Република Турција, држава која е голем пријател на Република Северна Македонија и со која негуваме традиционално пријателство. Овие односи и пријателство постојано растат. Само во периодот јануари-февруари 2019 во споредба со истиот период лани, со Република Турција имаме зголемување на обемот на трговската размена за 10,7%. Драги пријатели, рамазанските пости нека ви донесат мир и благосостојба во вашите семејства и сила за сите идни потфати во вашите професионални проекти. Нека е за многу години, тешекјур ederim.